Имаме функционално собрание и влада и ова ни дава доверба дека земјата излегува надвор од кризата и дека на иднината можеме да гледаме со оптимизам. Дојдов кај премиерот да му кажам дека ние сме подготвени за поддршка за потребните реформи, изјави евроамбасадорот Шпогар, кој денеска беше прв гостин во кабинетот на премиерот Заев на неговиот прв работен ден. СВР Скопје поднесе кривична пријава против директорот на Клиниката за неврохирургија Александар Чапаровски за примање поткуп. Тој на 26 мај од татко на 13-годишна пациентка директно побарал 1000 евра за издавање потврда со која би се потврдило дека Клиниката за неврохирургија не извршува хируршка интервенција каква што и требало, а на 30 мај ги зел парите со образложение дека тие се парична награда за него за издадената потврда. Црна Гора официјално стана 29-тата земја членка на НАТО. Церемонијата, на која присуствува и генералниот секретар на Алијансата Јенс Столтенберг, се одржа во Вашингтон, во Стејт Департментот, каде црногорскиот премиер Душко Марковиќ и министерот за надворешни работи Срѓан Дармановиќ го предадоа инструментот за пристап. На 7 јуни знамето на Црна Гора ќе биде поставено на влезот на НАТО во Брисел.